Почитувани граѓани, почитувани новинари. 4 години од 27 април. 4 години од крвавиот четврток, кога овде во Собранието беа нападнати пратеници, новинари, полицајци и вработени во собраниските служби. 4 години од денот кога ова собрание, храмот на демократијата, беше претворено во крваво бојно поле за одбрана на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Вооружени насилници посегнаа по животот на пратениците, на новинарите, посегнаа по уставниот поредок, по демократијата и волјата на граѓаните, а државата ја донесоа на раб на граѓанска војна. Тие насилници не се и никогаш нема да бидат уставобранители, како што денес лицемерно ги нарекува Христијан Мицкоски. Сите ние, кои бевме овде на тој крвав четврток, вклучително и дел од вас новинарите, знаеме дека тоа што се случи не беше никакво бранење на Уставот. Тоа беше удар на Уставот и уставното уредување. 27 април е крвавиот печат на ВМРО-ДПМНЕ, а денешните обиди, денешните протести докажуваат дека оваа партија не е поместена ниту чекор од насилничката и режимска матрица со која 11 години ја држеше земјата во заложништво. На 27 април 2017 година не успеа обидите државата да се дестабилизира. На 27 април 2017 година победи храброста, одлучноста да се случат демократски промени, државата да се врати на вистинскиот пат. Денес, 4 години подоцна, напредокот е очигледен. Од држава на раб на граѓанска војна, денес сме држава членка на НАТО со трајна обезбедена сигурност. Од држава во која човековите права и слободи беа системски погазувани, денес сме држава каде демократијата, правата и слободите секојдневно се унапредуваат. Од поделена, изолирана држава, денес сме држава на едно општество, држава партнер и сојузник на демократскиот свет. Денес Собранието повторно е храм на демократијата и поле за размена на идеи и аргументи. Почитувани граѓани, како одговорна државотворна партија, нема да дозволиме никогаш да се заборави 27 април и заедно со граѓаните нема да дозволиме никогаш да се повтори. Остануваме посветени на развој, на интеграција и на напредок на нашата заедничка татковина, Република Северна Македонија.